Банкна картичка се пари кои што ги внесуваш во картичката, кои што не може да се видат, ама се внесуваат во картичката. Кредитна картичка е, на пример, ако се заборават парите, и во кредитната картичка се внесуваат пари и можеш да платиш со таа наместо со парите. Со нив, ако, на пример, немаме некогаш пари, можеме да платиме со таа картичка. Кредитни картички се како ливчиња, на нив има бројки и со нив плаќаме во продавница, може и на банка. Кредитна картичка е тоа што одиме на банкомат и ни дава пари толку што сакаме, ние пишуваме колку сакаме и тој ни дава пари. Кредитна картичка е нешто што се става на телефонот и на телефонот потоа можеш да се јавуваш. Кредитна картичка е кога го ставиме тоа во телефонот, за да може да се јавиме на некој, да не одиме таму до него и сега да му го кажеме тоа. Кредитни картички се картички кои што се ставаат во телефонот, за да можеш да се јавуваш, да праќаш нешто по Фејсбук или ако немаш кредитна картичка, ќе не можеш да праќаш нешто по Фејсбук и ќе не можеш да гледаш што ти пратиле. Кредитна картичка е кога немаш парички, а картичката имаш многу парички и негде кај што може да се плаќа со картичка, плаќаш со картичка. На пример, во телефонот мора секогаш да имаме кредит за да можеме да се јавиме на некој. На пример, мајката, ако нема кредитна картичка, ќе не може да се јави на таткото или на некој друг што ѝ треба. Кредитна картичка е картичка што се става во телефоните и со таа картичка може да се јавуваме. Таа трае еден месец. Следниот месец треба да си купиме нова кредитна картичка. Слушави глави! Па, на пример, некогаш ако немаме пари, не ги носиме со нас, ние може да носиме картичката и со неа може да платиме. Не, во странство не може да се плаќа со кредитна картичка, бидејќи тие не се од Македонија и не зна, и тие не се од твојот град што си ти, не знаат дали, не те знаат. Ако ја изгубиме картичката и ако немаме пари, треба да плаќаме преку телефон. Одиш во банкомат, ја ставаш картичката и ти куцнува. И тој те прашува колку пари сакаш да ти даде и ти му одговараш толку пари. Кредитните картички родителите наши ги чуваат во новчаник и не може никој да им ги земе. Секој човек може и да нема кредитна картичка, но и повеќето имаат. Таа не служи за земање пари од банкомат. Има и таква картичка што штедиш пари, си ја ставаш внатре во картичката и после не треба да, и после таму си ги чуваш и место да пари да носиш, можеш од картичката пари. На една картичка има кредит за цел месец. Наредниот месец можеш да купиш нова кредитна картичка и кога ќе ти се потроши тој месец, наредниот повторно можеш да купиш. Или пак ако имаш пари во картичката, а сакаш да имаш парички обични, ја пикаш во банкомат и вадиш пари. Да, за колку ќе платиме, за толку ќе имаме кредит. Некои луѓе немаат кредитна картичка, си плаќаат со пари, за да се јавуваат. Не ги љубам кредитните картички многу, затоа што ми користат одвај два-три дена и затоа не сакам да ги имам. Не сакам да ги имам, не сакам да се дружам со нив. Не. Кредитните картички лажат дека имаш пари, а немаш пари. Тоа се прави со нив, да се залажуваш дека можеш да потрошиш повеќе отколку што можеш реално да потрошиш. Три, четири. Бушави глави! Секогаш да останат деца, никогаш да не пораснат, да си го работат тоа што го сакаат и да се потрудат да направат сѐ што можат да го работат тоа што го сакаат еден ден во животот, за да може да останат деца, да си ги сакаат многу родителите, да си ги сакаат бабите и дедовците, другарчињата и едноставно никогаш да не излезат од светот на играта. Бушави глави.